Уштеден студентуш од Бугарија, парламентот донес одлука дека браќата Кирил и Методи не се повеќе се словенски просветители, туку бугарски. 24 мај Софија нема да го слави како ден на словенската, туку на бугарската писменост, а кирилицата наместо словенска е бугарска азбука. Со 73 гласа за, 4 против и 34 воздржани, бугарското собрание во првото читање го освои предлогот на коалицијата Обединети патриоти, предводена од вице-премиерот и министер за одбрана Красимир Каракачанов. Поддршка имаше и од ГЕРБ на актуелниот премиер Бојко Борисов. Во образложението на предлогот се наведува дека станува збор за сосема природна и логична историска промена и дека во исто време представува и начин да се започне процес на признавање на кирилицата на ниво на Европската Унија како бугарска азбука. Предлагачите сметаа дека ова е прв чекор кон признавање на кирилицата од страна на Европската Унија како бугарска азбука. Без сомневање за нас тој празник е најважен во моментов. Неслучајно 30 години по усвојувањето на бугарскиот устав се води дебата дали национален празник на Бугарија е 3 март или 24 мај. Тој ден е празнуван како празник на бугарската писменост. Ги поддржуваме патриотите дека тој празник изникнал од Бугарија. Красимир Богданов смета дека кирилицата е чисто бугарска творба, создадена од Климент Охридски во бугарска држава за време на бугарските средовековни кралеви и повика на широка национална поддршка на овој предлог. Предлогот во прво читање доби поддршка од претениците на владеачката ГЕРБ на Бојко Борисов, а против беа опозицијските БСП и ДПС. Одлуката на бугарското собрание доаѓа непосредно по меморандумот кој Софија го испрати до земите членки, во кој македонскиот јазик е наречен диалект на бугарскиот и по серија најавени средби на политичко, но и на експертско ниво. Со оглед на договорот за добрососедство, преименувањето на 24 мај како празник на бугарската азбука и писменост се доведува до прашање заедничкото чествување на празникот Свети Кирил и Методи.